Те загрижуваат драмите на Google со нивниот однос со Python, Dart и Flutter? Или може би мислиш дека програмски јазици под водство на компании се добра или пак лоша идеја? Епизодава е за тебе. Мислам дека веќе на сите ни е добро позната практиката на Google да убива продукти и технологии што луѓе ги користат активно. Лично се уште имам длабоко негативни чувства за прераното заминување на Google Reader. Сепак, алатките што ги користиме секојдневно како изработувачи на софтвер не се поштедени од, да речеме, интересните политики и одлуки на Google. Еден од тие примери се отпуштањата на Python тимот задолжен за Python како јазик. Излезе дека ќе го менуваат со поевтин тим од Минхен, ама сепак. Тргајќи од фактот дека Python се користи на многу места низ Google, особено во AI, што е нели многу актуелно, одлуката е малку, да речеме, екзотична. Но уште позачудувачка за мене е одлуката да отпуштат повеќе од 200 луѓе од Dart и од Flutter, што се нивен продукт, проект и програмски јазик, што своевремено беше маркетиран како замена за JavaScript. Па после нели го ребрендира како јазик и платформа што може да работи на секој екран. Звучи познато. И со Dart и Flutter се испостави дека сепак ќе ги менуваат само со поевтина работна сила од Европа, слично како со Python, ама сепак. Core тимови не се менуваат така едноставно, барем од досегашните драми што сме ги гледали. И добро, се тоа окей, отпуштања, нели, кој би помислил со оглед на тоа како беше пазарот минатата година, па и оваа до одреден степен. Ама епизодава не е за тоа. Епизодава е за тоа колку е добра идеја технологии да бидат под апсолутна контрола на фирма и зошто е добро да работиме со отворени стандарди наместо тоа. Океј, ај прво да почнеме со една мала ретроспектива. Мислењето дека водство, комитети и стандарди за јацици треба да се отворена работа не ми е ново, не ми е од сега. Пред многу години, кога имав многу помалку бели влакна на главата и бев дефинитивно помалку циничен, пишував и јава. Дел од целата таа јава беше и во GWT, што е уште една ствар во гревјардот на проекти на Google, ама тоа е приказна за друг пат дефинитивно. GWT беше дефинитивно Special Snowflake. Јава до 2010 и кратко после тоа беше релативно отворен проект по секоја мерка. Под водство на Sun Microsystems, но сепак со формален процес JCP, што возможувал директно учество на заедницата во подобрување дирекцијата на јазикот и платформата. Дополнително и повторно заради притискање од заедницата во 2007 се објавува OpenJDK, што е open source имплементација на JDK, Java Development Kit. Јарно ама, во 2010 Oracle го купува Sun Microsystems. И секако Oracle being Oracle менува лиценци, почнува да тужи лево и десно за дали можеш да патентираш API и слични други глупости. Иронично, со Google најмногу се тужа, ама не се. Најголемата жртва во целата таа драма беше заедницата по мене, идејата дека Java, JVM, JDK и се околу нив се всушност отворен проект. Перцепцијата за Java беше дека е отворена технологија и изумре со тек на времето и би рекол оправдан. Со блокирање на критичари на Twitter, што го прават до ден денес, тужење на за APIs, менување на лиценци, дефинитивно не привлекува заедници на програмери. Може би MBA и адвокати, ама Леста и Чек не пишуваат код за живеачка. Ама па што знам ја нели. Ајде да не заборам. Like and subscribe. Еден друг малку посвеж пример ми е форкотот Node.js. Node.js и покрај тоа што беше релативно отворен проект од стартот, беше под директна контрола на една фирма што позната како Joet. И стагнираше многу долго време после неколку изданија, додека екосистемот и веб платформата еволуира. Идејата беше дека заради нивните корпоративни, читај со пари корисници, верзијата на V8, што е всушност срцето на Node и Chrome, ја држа на многу застарена верзија во име на некаква си стабилност. Се докажа на многу наврати дека истата стабилност е така малку во домен на научна фантастика, да речеме, ама нели, corpo's gonna corpo. Благодарение на таа спорост и регресивност во 2014 Node.js доживеа форк, познат како IO.js. IO.js веднаш почна со новости, апдейтс и побитно водство од заедницата наместо од фирма. Најважно од се воведоа две работи што ден денес се користат. Semver, што е генерално добра идеја за верзионирање, и LTS, односно Long Term Supported верзии,
За големите проекти да имаат подолго време поддршка за верзиите што ги користат активно. Read Corp. Меѓутоа, овој пат е добро направено, да речем. Joint попушта под притисокот некаде во 2015 и Node.js се спојуваат повторно во еден проект воден од Node.js фондацијата, што е под директно водство на Linux Foundation како неутрална страна. Во оваа инстанца на проблемов заедницата многу поубедливо победува. Благодарение на оваа победа, Node денеска има прилично голема користеност, екосистем и навистина е проект во кој што може да се вклучите на многу начини. Сакале или не го сакале Node, вистината е дека е отворен по многу метрики. И да ја заокружам ретроспективава, honorable mention за .NET. Microsoft, како што стојат денеска работите, е една од поотворените фирми за технологии и стандарди. Иронично, нели? Има еден ептен уно-реверс момент со .NET. Open source има фондација што го води како технологија и платформа, што е на вистина далеку од Microsoft под Стив Балмер, ако се сеќавате. Не ми се верува дека го кажам ова како self-respecting Linux комунист, ама право Microsoft? До сега веројатно се договоривме дека отворен governance модел и отворени стандарди се добра идеја, примарно за нас. Не за друго, докако компанија X, no pun intended there, реши да не биде добра со технологијата или заедницата или пак комплетно да ги напушти, секогаш го имам изборот да го преземеме водството како заедница. Нели отворен, со отворена лиценца, just step in. Добро, каде тоа не остава пракса со Python, Dart и Flutter? Python ќе биде окей, нема ништо да се дискутира таму реално. Python постои долго, воспоставен е како отворен стандард што не зависи од ниедна фирма. Тоа што имаше core тим во Google, во пракса не значи ништо, ќе го заменат со друг тим, луѓето ќе продолжат во други фирми што ги отпуштија, it's all gonna be fine. Dart и Flutter, well, судејќи по историјата на Google со поддршка на проекти што постојат да го заменат JavaScript, it ain't right. Да се вратам пак на GWT многу кратко. GWT имаше на почетокот на грандиозна идеја дека ќе пишуваме Java за се што е фронтенд. Во ептен несмасен систем со widgets. Од искуство. Секаде тоа никаде не отиде. На хартија се уште е supported зашто нели корпус, ама во пракса not so much. Никој не пишува проекти во GWT веќе. Не дека мислам дека Flutter и Dart се лоша идеја генерално. Не ми се допаѓаат лично од многу различни причини што епизода сама по себе, ама има луѓе што ги користат и длабоко верувам дека имање на поголем избор е добра идеја за целата индустрија. Ама, доколку заедницата не преземе поактивна улога во иднината на Dart и Flutter, мислам дека нема да отидат далеко, за жал. Google дефинитивно не е добар одржувач на технологии и продукти, како што има да кажам милион пати до сега. Би сакала несум во право искрено и да се сменат работите, ќе видиме во наредниве неколку години сепак. Како апел и call to action. Ако ви се допаѓаат Flutter и Dart, преземете поактивна улога во заедницата. Активирајте се со креирање на пакети, форкнете нешто, придонесете на документација, учествуете во дискусии, буткајте за отворен процес и така натаму. Каде да може да помогнете? Секој јазик и платформа на крајот вреди колку што вреди и активна заедницата околу него. Ви благодарам за прегледот и за секој лайк и сабскрајб. Се гледаме во наредната епизода.